Покрај пешачење за работа, жителите на Општина Видин задобиваат и можност за проширување на зоната за рекреативно пешачење од излезот на Виница па се до индустријската зона кон Берова. Деновиве се работи на уредување на тротоарот во должина од 1 километар. Продолжуваме со поставување на бекатон плочки во Општина Виница. Еве моментално се работи на излезот према Берова, од Виница према Берова, со должина некаде околу 1 километар. Меѓутоа не застануваме овде, продолжуваме и со другите тротоари, продолжуваме и со потесните сокаци улици во градот Виници и во населените места. Се надеваме дека до крајот на месец септември, тендерот кој што ни беше распишан пред 2 месеца ќе биде целосно завршен и дека 5500 метри квадратни ќе бидат целосно реализирани во сите населени места во нашата општина. Во текот на летото беа попочени тротоарите покрај храмот Свети Лука, улиците Даме Груев и улицата Крушевска република. За оваа инвестиција општината издвои 3,5 милиони денари од општинскиот буџет.